Универзитетското радио и Универзитетската телевизија посетуваат простор на студентите на Универзитетот Гоце Делчев постојано и секогаш со повод. Овој пат имаме добар повод да разговараме со еден нов студент на Универзитетот Гоце Делчев, кој што пак со оно што го работи и надвор од студентскиот живот дава пример на младите, посебно во спортот. Разговараме со Димитар Георгиев, кој што е повеќекратен шампион и тоа не на македонско, туку и на европско и светско ниво во кикбокс. Димитар, добре дојде на Универзитетот Гоце Делчев во нашето универзитетско радио и телевизија. Да ни кажеш пред се колку време си во кикбоксот и кои се најголемите успеси? Имаш многу приеми, имаш многу резултати, но нашите гледачи првпат те гледаат и може да ни кажеме што се постигна до сега. Пред се добро ве најдов, благодарам на прекрасната најава, поздрав до гледачите и слушателите. Значи, со кикбокс се бавам околу десетина години, каде што на почетокот 2-3 години тренирав рекреативно, чисто од интерес, сакав да влезам во подобра форма, кондиција и такви работи. Потоа почнав, ми беше желба да пробам да настапам на државно првенство. Настапив успешно, го освоив државното првенство и потоа почна нели таа желба за спортот. До сега најголем резултат и нормално каде што ми се промени кариерата е 2011 година, каде што настапив на сениорско светско првенство, освоив златен медал и од тогаш почнав попрофесионално да се занимавам со кикбоксот. Така, се запишуваш на Универзитетот Гоце Делчев, односно се префрлаш од друг факултет. На кој факултет овде ќе студираш? На правниот факултет, предходно студирав во Скопје на правниот факултет, сега се префрлам кај вас, Гоце Делчев, на правниот факултет. Дали сметаш дека е надмината, едно време владееше мислење дека спортистите посебно не ги поврзуваа многу со образованието да одат на факултет, тоа е сменето веројатно? Тоа се менја и тоа многу нагло, затоа што сите спортисти, и многу интересно што никој не избира див факултет, нели? Факултет интересно за физичка култура, бидејќи секој сака кога ќе заврши спортската кариера да има некоја работа да ја работи, бидејќи спортист не можеш да бидеш на 50 години. Така, стереотипите се менуваат, тоа е сосема јасно. Да, и тоа е многу добро. Тоа е добро се разбира. Дали се менуваат стереотипите во една друга насока? Има често пати некои стереотипи во држава, во општеството дека оние кои што се занимаваат со борачки спортови често пати се вклучуваат во некои матни бизнеси, дека учествуваат во инциденти и слично. Колку овде вие спортистите го менувате, ја менувате таа слика која што некој ја создал во минатото? Тоа е многу интересно, бидејќи во минатото тие такви ликови не губеле време во сала. Бидејќи ти ако изгубиш денеска 5 сати во сала, три тренинга ако направиш во сала, ти немаш време да размислуваш за ништо друго, освен за твојот турнир, твојата цел. Ако направиш неделно еден тренинг и сакаш да бидеш опасен, ќе бараш секогаш некој посла под тебе за да се докажеш и имаш време да ги правиш сите тие работи. Сите ни, мислам, можам да кажам, реалните спортисти работиме на тоа да пробаме јавноста и да дознаат кои уствари се правилните спортисти и дека тие такви лица немаат допирна точка со спортот. И нормално би ги нарекол плашливци затоа што тие не одат да се пробат со најсилните, не одат да се пробат со најдобрите во Балканот, во Европа. Тие чекаат и барат некој физички посла под нив за да дојде до израз. Така, е сега интересно е дека секој спорт бара многу вложување од себе. Во денешно време во спортот најчесто помошта доаѓа од луѓе кои што можеме да ги кажеме мецени, можеме да ги кажеме спонзори. Во држава нема изградено некоја стандардна стратегија за помош на успешните и надежните спортисти. Но, веројатно, тоа не значи дека одредени луѓе не ти излегле во пресвет. Кој досега излезе во пресвет, кој ја препозна, го препозна твојот талент и потребата да ти се помогне? На почетокот многу сум благодарен, бидејќи за да правиш спортска кариера мораш да имаш поддршка. Фамилијата ти помага од дома со се што може, но тоа не е доволно за да постигнеш врвни резултати. Јас себе би искористил оваа прилика да го поздравам и ваш сограѓанин, доктор Жан Митрев, бидејќи после второто светско првенство тој слушнал за мојата приказка, од неговата болница од Филип II, значи ми понудија комплет прегледи после секоја борба, да се лекувам сега во новиот ресторант Пулс пред големи турнири што се одржуваат еднаш во две години,
ми доделува нутриционист да се хранам во, да се хранам правилно, точно, со проверка на калории, со проверка на протеини и таквите нели спонзори, ще кажа, или подражувачи, или пријатели што помагаат, многу значат за кариерата. Нашата држава не е толку моќна да одржава спортист или спортисти за да постигнат резултати на светско првенство или на некои врвни првенства во континуитет. Може би ќе освоиш, ќе направиш резултат, но тоа нема да трае доколку немаш подршка. Така, како што кажа, ако се загуби одредени моменти на тренинг, може би резултатите ќе бидат послаби. Како ќе го вклопиш сето тоа со студирањето? Има ли време доволно? Има време и за еден млад човек да живее, бидејќи нели, младоста треба да се проживее, не само се тренира и да се учи. Точно, точно, но доколку сакаш, ќе најдеш време, може би ќе имаш помалку сон, но обично две работи напоредно можеш да ги правиш успешно, доколку си доволно посветен. Е сега, кога има колоквенска недела и сите млади так, немаат живот. Тоа се учи. Така да, оправдано. Дали се подготваш во моментот за некој настап, дали можеме да очекуваме некој настап и на кој што очекуваш резултати? До крајот на годината имаме уште два турнира. Овој викенд во Хрватска, во Загреб, и следниот викенд во Ниш, во Србија, кои што се како тест турнири за завршеток на годината, чисто да видиме нели форма до кај ни е. Пред три недели ни заврши Европското првенство, кое што го чекавме долго време. Имавме успешен настап и јас освоив бронзен медал, што е доста добро, бидејќи еднаш на две години се одржува тоа првенство. И потоа од февруари почиња повторно припреми. Се разбира, сите резултати ќе ги следиме, ќе видиме овде и студентите и сите кои што го сакаат спорто да ги информираме за резултатите. И посакуваме многу успех. Ти благодарам за разговорот. Фала ви многу.